Само 5% покачување на пензиите ќе добијат пензионерите со важност од 1 март годинава, информираат од Министерството за труд и социјална политика, со што повторно ги разочараа оние со најмали примања. Ако најниската пензија со септемвриското зголемување изнесувала 12.527 денари, тоа значи дека пензионерите што ја добиваат со мартовската пензија ќе може да сметаат на плус 626 денари. За разлика од најсиромашните, пензионерите со највисока пензија од 73.502 денари ќе добијат зголемување од дури 3.675 денари или за шест пати поголемо. Откако беше објавен процентот на усогласување, односно зголемување, социјалните мрежи почнаа да бројат поради неправдата која им се прави на најсиромашните пензионери кои се разочарани, бидејќи разликата меѓу нивните пензии и највисоките дополнително се зголемува, иако инфлацијата подеднакво ги погодува и едните и другите. Инаку, во согласност со новата методологија, усогласувањето на износот на пензиите се прави два пати годишно, во март и во септември, врз основа на податоците од Државниот завод за статистика за трошоците на живот и просечната плата.